главно во основно училиште, на основа на тоа дека имав подобри оценки, бев малку поповлечена, и имало доста ситуации каде што сум била исклучувана и слично. Секако дека сум бил жртва на булинг, мислам, јас како покрупно дете, дури од мал сум осетил на своја кожа. Kanë thonë që mbull nuk është e mirë që mi veç do më thonë ato patika, nuk janë trending, nuk është mirë me veç atë bluzë ose ato pantolona, nuk janë trending, nuk është mirë me veç për decenët e njëjta. Треба да се каже, денеска децата етикетираат по различни основи. Ајде килограмите се носењето на очари, потоа не знам, поинаквото облекување. Да го прифатиме различниот, да го прифатиме другиот е многу битно. А како ќе го прифатиме? Ако поидеме од нашиот личен пример, охрабрувајќи ги да зборуваат, но и да им помогнеме. Оној на кого му се намерчиле да биде жртва, треба да знае за самопомош. Треба да умеат да ги препознаат игрите што секој од учениците ги игра. Секој од нас бил во секоја од овие улоги, да речам. Некој сме биле и ние насилници или жртви, но најголем број се оние што се ирџии, тие кои што гледаат што се случува, но не превземаат ништо за да го одбранат оној што е жртва или насилник. Создавање тим на другари, пријатели кои ќе помогнат да се менуваат овие валкани игри. Од 10 тепачки, односно физички повеќе насилства, дневно, низ континуирана работа, продолжив, значи, со обука ненасилна комуникација, медијација и понатаму отварање на клуб на медијатори. После 15 години работа немаме 10 тепачки годишно.